Дали планирате да го до Иванов да го додели манастир? Уште еднаш сакаме и преку вас медиумите, покрај решавањето на првата причина, правниот аспект со 10 дена, јас сум подготвен да го посетам господинот Иванов, ќе разговарам и со коалиционите партнери и лидерите, ако сака да ме придружуваат и тие заедно да одиме уште еднаш, да ја гарантираме унитарноста, уставноста, мултиетничноста, НАТО и Европската унија, перспективите на државата, сето она која што евентуално е представува загриженост, грижа на господинот Иванов, уште еднаш да го гарантираме и да го потврдиме, се во функција на час поскоро да се додели мандатот, а исто така од наша страна за час поскоро не потребно да ги користиме 20 дена, туку колку што може помалку да излеземе пред парламентот со предлог за новиот владен кабинет. Дали очекувате нови обструкции, а може би и насилство при образложување на вашиот предлог пред парламентот за новиот состав на владата? Се е можно. Не можеме да кажеме после сето ова што го видовме дека нешто може да се случи слично, исто или не дај Боже, но верувам дека се поголема веројатноста да не се случува такви работи заради тоа што застрашувачките пораки беа испратени до сите и верувам допреа до сите, буквално до сите граѓани во Македонија, како и до нас политичарите. Дали ќе планирате тужби против делот на силниците за кои делот вашите сопартици јавно кажаа дека ги препознаваат кои се? Се надеваме дека институциите на системот ќе постапат за да не мора ние да поднесуваме тужби, но евентуално она што го гледаме како одредени пропусти да се гонат само за учество во толпа, тоа значи и условни казни. Учество во толпа е толпа која што мава со камени крша џам, прозорец. И тоа е учество во толпа, не е тоа исто. Значи, очекуваме, согласно вината која што имат луѓето, или еве сомневањата за вина, соодветно на тоа да постапат државните институции, а секако тука најодговорно е Државното јавно обвинителство кое што ги води истрагите. Поведете прашање. Да, дали ве повикаа во обвинителството кој уштете во посограниските наследства и дали знаете дали оние кои што директно ве нападнали, да се таму се предвидени пријави? Не сме се уште повикани, барем не сум добил јас покана, ако добиле адвокатите ќе ме извести, да не сум овки изборочишта. Немат и тие добиена покана, немат ни колегите се уште добиена покана. Логично е да не повикат како оштетена страна, тоа е одлука на Државниот јавен обвинител, како или обвинител кој што го води случајот, веројатно таму. Истовремено не сум нешто посебно посветен да ги препознам и да ги видам на паѓачите заради тоа што голем дел вие медиумите тоа и го направите. Тоа беше толку видливо, толку јасно, толку со видеа, со слики пуштени во јавноста. Многу е важно да институциите кои што треба да го процесуираат правно целиот овој процес направат вистинско препознавање, да не се случи да одговара некој што не треба да одговара, а секако треба се понесе одговорност секој што треба да одговара.